од младите репрезентации на Данска и Македонија, како што реков, данците, нашите репрезентативци по една долга акција во 36-та минута поведоа Словенија спрема 0, тоа беше гол од пенал, откако претходно беше по продорот по левата страна соборен најдобриот поединец во нашата репрезентација Ѓорги Христов. Капитенот Васевски го изведе ударот под пенал, ќе го видиме тоа помалку. Мал број гледачи имаше на стадионот каде што играа младите репрезентации, повеќето може би и македонци. Во 36-та минута, значи, нашите фудбалери преку капитенот Васевски од пенал поведоа со 1:0. Со тој резултат и се отиде на одмор. Ево, голот на Васевски. Заслужена радост по првото полувреме и на нашите играчи. А ќе видиме и на неколку стотина македонци кои се наоѓаа на трибините на стадионот. Меѓутоа, во второто полувреме, пресврт и во играта, и во резултатот, по само 4 минути игра, домашните фудбалери преку Петар Соренсен успеа да изравнат на 1:1. Невнимателни беа нашите одбранбени фудбалери, а во 60-та минута најдобриот играч на преварот, бек кој постигна хеттрик, успеа по прв пат да се запише во листата на стрелците од пенал, доведувајќи ги домакините во водство 2:1, навистина Петар Милошевски го прочита каде ќе шутира, меѓутоа и не стигна на одбрани. Бек потоа само 6 минути подоцна, во 66-та минута го зголеми водство на Данска на 3:1. А во 73-та минута го постигна четвртиот, свој трет гол, четвртиот за Данска, зголемувајќи на 4:1. Нашите фудбалери до крајот на надпреварот постигна уште еден навистина мајсторски гол на Ѓорги Христов во 76-та минута, но само успеа да го ублажат поразот, кој во 77-та минута, значи само минута подоцна, Даугард го зголеми со овој удар од околу 25 метри.